Воредната состојба дава можност власта и опозицијата до 15 јуни да се договорат за изборен датум, изјави денеска во Штип подпредседателот на владата за европски прашања Бујар Османи. Јас сметам дека овие две недели треба да ги искористиме прво за максимален фокус на здравственото прашање и за комуникација помеѓу политичките партии за да постигнеме консензус. Така да има време во текот на вонредната состојба да продолжиме комуникација за да постигнеме еден консензус по однос на датумот на избор. Главен фактор за недоразбирање досега е нивото на епидемијата и прашањето како би се одвивала кампањата и како би изгледал денот на гласањето во новата ситуација. Протоколите знаете дека ги носи Комисијата за заразни болести, на барање на председателот на државата тие имаат подготвен еден документ кој што му го има доставено, председателот ни го има поделено и до владата и до председателот се разбира. Меѓутоа, ќе видиме како ќе се одвиваат трендовите во овој период и така ќе се адаптираме. Здравјето е пред се. Во однос на евроинтеграциите, Османи најави, на 9 или 10 овој месец, Европската комисија за евроинтеграции ќе ја отвори драфт верзијата на преговарачката рамка помеѓу Македонија и Европската унија. Вице-премиерот изрази оптимизам. Земите членки ќе бидат неутрални во однос на вметнување на свои национални приоритети во споменатата рамка, нагласи Османи, алудирајќи на неутралноста на членките, меѓу кои и Бугарија, а базирана врз принципите на функционирање на Европската унија.